Во тек се зафатите за реконструкција на дотраениот покрив во Основното училиште Лирија во Тетово. После долги години конечно училиштето се реновира, вели директорката Шпреса Исеини. Од 1 септември се очекува учениците да ја започнат новата учебна година во нови и обновени простории за непречено одвивање на наставата. После 73 години, можам да речам, прв пат се реконструира училишниот кров, а се надевам дека во наредните месеци ќе се реконструира и ќе има и други реконструкции во внатрешниот дел, што се однесува до училниците, подовите ќе бидат сменети, електричната инсталација која ни е престара, степениците, ходниците и, се разбира, варосувањето. Фирмата што го добил тендерот има склучено договор со Министерството за образование, крајниот рок да биде 13 август, фактички до 13 август треба да биде училишниот кров спремен. А во меѓувреме, во овие два месеца, додека е летниот распуст, ќе бидат и другите подготовки. Се надевам, на 1 септември ќе имаме подобри услови, поквалитетна настава и побезбедност. На почетокот на првото полугодие од учебната 2016-2017 година, поради дотраеноста на покривната конструкција, при обилните дождови протече третиот кат на училиштето. Поради таквата состојба, учениците до крајот на учебната година учеа во смени со скратени часови.